Градинките и училиштата од денеска па во наредните 14 дена ги затвораат вратите, како мерка за превенција од ширење на коронавирус. Во образовните установи на подрачјето на општина Гостивар, прекинот на наставата ќе се искористи за да се изврши дезинфекција во училишните згради и објектите на детските градинки. И согласно препораките на Владата на Република Северна Македонија и општина Гостивар, прво како институција презеде мерки за вработените со купување на маски на сите вработени кои имаат секојдневен контакт со граѓаните и исто така купени се дезинфектанти за сите вработени во сите сектори. Во склоп со препораките на владата, 14 дена, знаеме, училиштата се ослободени, тоест учениците се ослободени од наставата и во овој период општина Гостивар ќе изврши дезинфекција на сите простори во сите училишта, за да беспречено продолжи наставата после 14 дена, ако така одлучат компетентните органи. Владата вчера ги зајакна антикорона мерките. Забранети се масовни собири и настани со над 1000 учесници. Спортските натпревари ќе се играат без публика. Воведена е задолжителна самоизолација на лицата кои доаѓаат од ризичните држави во период од 14 дена. Хигиената треба да биде на највисоко ниво. И од гостиварската локална власт упатија повеќе препораки до граѓаните. Општина Гостивар им препорачува на сите граѓани да ја одржуваат личната и колективната хигиена, а исто така да избегнуваат контакти и беспотребни излегувања од дома, а пак граѓаните кои неодамна последниве денови патувале во земјите кои што се засегнати од коронавирусот, доколку забележат било каков симптом, да се јават во здравствените институции. На гостиварското подрачје засега не е регистриран заболен од ковид-19. На 11 лица кои допатувале кон крајот на минатиот месец од Италија, утре им истекува 14-дневниот период на домашна изолација. И досега никој од нив не развил симптоми сомнителни на корона.